Я го отварам прв пут. Фърц! Што е ово? S22 Ultra. Ај на здравје. Ева га. Unpackage. Green light. Прво отварање. Да проверимо екран све ли уредо. Добре. Гледамо да нема некои точки. Ова како се скина, нема поем. Ајде, дека бај да е ова. Еве га јо дека. Тоа е тоа.